Со над 300 случаи, Куманово е втор град во земјава по бројот на заразени со коронавирусот, но и со најголем број на смртни случаи. Оттаму барањето на локалните власти за двонеделен карантин со цел да се намали ширењето на болеста. Би стартувало од вторник, според барањето на Обштинскиот кризен штаб, а излегувањето од дома би се одвивало под строго утврдени услови. Министерот за здравство Венко Филипче рече дека барањата на Кумановскиот кризен штаб биле разгледувани на состанокот на Комисијата за заразни болести, а премиерот Оливер Спасовски порача дека ќе се одлучува врз основа на големината на регионот и ефектите. Се разговараше на Комисијата за заразни болести, само сакам да кажам која е разликата помеѓу Дебар и Куманово. Прво, Дебар беше откриен првиот случај кога немавме ниту кризна, ниту воредна состојба на територијата. Големината на градот, на околината, опкружувањето на регионот кој што го офаќа, и ефектите, најважно, кои што ќе ги дадат овие мерки, тоа ќе биде основата на носењето на одлуката. Со досега најголем број заболени здравствени работници, над 60, локалните власти во Куманово бараат и дополнителен стручен кадар во тамошната болница. По еден месец беше укината кризната состојба во Дебари Центар Жуб, откако 10 последователни дена. Таму не беше регистриран ниту еден случај на заразен со коронавирусот. Па затоа препораката на тамошните власти беше истите мерки да се применат и на Куманово и Прилеп, кои според анализите на Институтот за јавно здравје се со најголем број заболени по број на жители. Највисока кумулативна инциденца на 100.000 жители се регистрира во Куманово со 218 заболени на 100.000 жители. Во Дебар инциденцата на 100.000 жители е 183,8, а во Прилеп е 108,1 жител. Дали кризната состојба по примерот на Дебар ќе може да се воведе и во Куманово, зависи од капацитетите и ширењето на болеста, со оглед на тоа што се работи за поголем број на жители. Неодамна за 5 минути факти истакна директорот на Центарот за управување со кризи, кој и дел од владиниот кризен штаб Агром Буџаку. Многу е тешко тие мерки да се преземат во Скопје, во Тето, во Битола, кај што е големо подрачје, кај што е во центар и врски патевишта има на секаде, тоа е многу тешко. Затоа мој апел би повторил дека многу важен и најлесен начин да се спречиш расширувањето на вирусот е само свеста и само дисциплина на граѓаните. Дека во Куманово се неопходни посебни мерки за стопирање на жарищата, порача и председателот на државата Стево Пендаровски по седницата на Советот за безбедност.